Вчера лидерот на опозицијата Христијан Мицковски изврши посета на Зеленото пазарче во Скопје, каде во изјава за медиумите потенцираше дека пазарџиите биле незадоволни од сегашните услови и едвај крпеле крај со крај, најави подготовка за предвремени парламентарни избори. Заедно со граѓаните да ја напишеме следната, би рекол, изборна програма која што ќе биде дел од локалните избори, но истовремено и да се подготвиме за нови предвремени парламентарни избори, о кои што оваа влада ќе биде минато, ќе дојде влада која што ќе работи за интересите на граѓаните и за интересите на Македонија. Председателот на владата, пак Зоран Заев, на денешната пресконференција изјави дека нашата земја поминала низ неколку процеси на предвремени парламентарни избори и, како што рече, земјата само изгубила од тоа. А може и да го прекинеме со воредни парламентарни избори. Зошто? Не знам јас тоа кој космонаути гледат од месечината како тоа ќе се случува, но јас тврдам дека воредни парламентарни избори нема да има, заради тоа што не носат ништо добро на државата. Инаку на есен ќе бидат спроведени локални избори каде граѓаните во општините ќе го гласаат својот иден градоначалник.